Жителката на Лос Анџелес, Мариса, дојде да земе новогодишна елка за својата ќерка од компанијата наречена Active Recycling. My daughter has a heart Мојата ќерка има срцева болест и јас немав пари да купам елка оваа година, а таа навистина сакаше да има елка. Видов за ова на Фејсбук, ја прашав дали сака да дојде и таа се согласи. Секоја година Active Recycling ги охрабрува луѓето да донесат рециклирачки отпад или кој било друг отпад во замена за бесплатна елка. Позади оваа идеја стои претседателот на компанијата Ерол Сегал. This is my eighth year of giving away. Осма година по ред подарувам 1000 новогодишни елки бесплатно. Не ги продавам, но за замена треба да донесете отпад. Дедо Мраз лично ги доделуваше елките. Не само што е добро за планетата, вели генералниот директор Диего Рохас, туку е добро и за душата. I feel joy every time I got to do this. Чувствувам радост секогаш кога треба да го направам тоа, бидејќи ова е еден начин на кој можеме да им вратиме на заедниците. Запознав неколку луѓе кои можеби минуваат низ тешка ситуација и можеби се во ситуација да не можат да си дозволат елка. Со давањето на новогодишна елка можеме да донесеме благослов и среќа во нивната куќа. Некои од вработените во компанијата знаат премногу добро како тешката ситуација може да го погоди човекот. Due to the COVID-19, Поради пандемијата ја изгубив работата во ресторан и станав бездомник. I want to be able Сакам да можам да им помогнам на другите млади мажи, да им покажам различни чекори и работи за да се извлечат од бездомништвото, да се вратам на работа и да имам свој дом. На божиќниот пазар овие новогодишни елки би чинеле околу 100 долари. Овде вработените во компанијата доделуваат околу 100 елки дневно. It smells like Christmas because it does. Елката мириса на Божиќ, мириса убаво, свежо. Ме прави среќна за празниците. Тоа е најважно. Да се биде среќен, макар и само за момент, е најубавото во празничната сезона.